Почитувани медиуми, почитувани граѓани, мене ми е навистина драго што денеска заедно со градоначалникот на општина Карпош и со претставникот на европската делегација, господинот Бертолини, сме во посета на овој адреналински рекреативен парк. Навистина за градот Скопје, но и за општина Карпош е значајно да имаме што повеќе рекреативни содржини и ова место, оваа локација која што со години беше запуштена, сега токму тоа го нуди и за децата, и за младите, и за возрасните. Јас сум сигурна дека ние како влада и досега и понатаму на истиот начин ќе ги поддржуваме локалните самоуправи, затоа што на тој начин тие создаваат услови да нивните жители и на градот Скопје и на општината Карпош може да имаат соодветна атрактивна понуда за рекреација во местото, блиску до местото каде што живеат. Како влада, со помош на Европската унија и со помош на Светската банка, се обезбедени повеќе од 55 милиони денари за да се инвестираат на оваа локација и со тоа добиваме едно современо место за рекреативни спортови, но исто така и за адреналински спортови, што е значајно затоа што во градот Скопје и во општина Карпош за прв пат имаме можност да им се даде ваква понуда на жителите на овој простор. Јас се надевам дека на истиот начин и понатаму ќе ги поддржуваме локалните самоуправи и дека тие ќе имаат што подобра понуда за своите жители.